последните информации за парагвайдеристот кој што загина кај мажучиште од Швајцарија е дека му се заплеткале јажињата и дека не бил во можност да ја активира и втората варијанта онај падобран кој што представува и последна надеж за да се спаси парагвайдеристот, летачот, од смрт. Кога разбрав дека пилотот е ближи 70 години, не знам што се, што сакал тој на надпреварот. Значи Луиџе во тој период во таа фаза на години требаат рекреативно да летат. Ја мислам дека и во сообраќај не би требало човек после 70-тата година да се вклучува, па камоли на спортски натпревар. Дел од колегите летаат рекреативно, се додека имаат лекарско уверение или важечка дозвола, но на превари на 70 години тоа ни прави нас негативен маркетинг на Република Македонија. Република Македонија котира високо на светската ранглиста. 2019 година Македонија е домаичин на светско првенство. 2018 имаме предсветско првенство. Оваа 2017 година во Македонија се направија малце понизок тип на надпревари, па може би од тука дојдени се параглайдеристи со послаб квалитет. Ние уназад да не заборавиме дека одржувавме пред светски куп и светски куп, но тука идат најдобрите во светот кога ќе дојдат најдобрите параглайдеристи, оние, како што вие ги викате професионалци во летањето, тогаш нема никаков инцидент. Но оние кои што пак го сакаат предизвикот на летањето и тие екстерни спортови, најмногу тие страдаат. Точно така. Квалитетот се разликува помеѓу Светскиот Куб, најдобрите светски параглайдеристи и послабиот тип на рекреативци. Но не, не верувам дека и тоа е узрок. Јас, како параглейдерист долгогодишен, денови во разговор со сите наши колеги, сите безбедностни мерки се преземени. Да напоменеме дека градот Крушево има организирано Rescue тим што значи тим за спасување од планина. Секогаш имаме безбедносно возило од медицинската помош, но за жал оваа година 2017 се случи првин загина Делта планеристот после долго годиш, после долго часовно летање не го видел далеко водот и удрил во далеко вод. Вториот случај беше парагледерист од од Словачка е не ме држете за збор дали од Чешка или од Словачка кој фрли резервен па добран и а слегувајчи од дрво погина. Значи тука нема никаков узрок од параглайдерство. Тоа е човечки фактор. Третиот кога веќе трката била завршена тој продолжил повторно кога задачата организаторот ја затворил и четвртиот случај, човек од 69 години. Која ќе направите рекапитулација на сите инциденти, се сите човечки фактор. Ние, всушност, сите прегледеристи, кога одиме на надпривар, подпишуваме, подпишуваме една изјава дека летаме на собствен ризик. И всушност, сите а, екстремни спортови се на собствен ризик. На параглайдерот пишува дека летате на собствен ризик. Македонија представува дестинација број 1 во моментот во Европа. Евтините цени, ефтиниот смештај, ефтината организација, ефтиниот туризам во Македонија доведе во Македонија во моментот во Крушево да имаме 500 параглайдеристи. А, значи тука идат тие и со призмуње, значи Но Туристичко Крушево живее и, и работи од парагледеризмот во момента. Од тука произлегува и тој број на инциденти. Ние имаме само во, во овој период а, толкава масовност, каде што не предпоставувавме дека толкав број на парагледеристите ќе, ќе бидат пристиги. Туристичко Крушево веќе не може да ги собери парагледеристите, дел се сместени во Прилеп, дел во околните градови. Македонија има идеални услови, но а, пред се станува збор мора да се поделат работите на професионални парагледеристи и аматери кои што ете се вивнуваат во небото од лично задоволство. При тоа, избегнувајќи ги и реално и процедурите за летање, но и оценките и проценките за теренот кои што го надлетуваат.